Научниците потврдија дека редовното консумирање на одредени намирници може да има трајни позитивни ефекти врз развојот на децата. Храната богата со омега-3 масни киселини, витамини и минерали значително го подобрува когнитивниот развој и ја зајакнува имунолошката отпорност. Според истражувањата, децата кои редовно јадат риба, јаткасти плодови, млечни производи и свежо овошје покажуваат подобри резултати во учењето и имаат посилен имунитет. Овие намирници се клучни за здрав раст и оптимален развој на мозокот. Експертите препорачуваат балансирана исхрана уште од најрана возраст за да се создадат здрави навики. Покрај тоа, избегнувањето на преработена храна и шеќери може да спречи многу здравствени проблеми во подоцнежниот живот. Семејствата кои внимаваат на исхраната на своите деца може да придонесат за нивниот физички и ментален развој. Ова истражување е уште еден доказ дека правилната исхрана има долгорочно влијание врз здравјето и благосостојбата на најмладите. Доколку сакате нешто слатко, но немате многу време, овој едноставен и вкусен посен колач е совршен избор. Направен од состојки што речиси секој ги има дома, се подготвува за само неколку минути, а резултатот е неверојатно вкусен десерт. Рецептот содржи брашно, шеќер, масло, вода и џем, а може да се надополни со состојки по ваш вкус, како цимет, суво грозје или ореви. Потребно е само да ги измешате состојките, да ја загреете рерната и да го испечете колачот за околу 20 минути. По печењето се премачкува со џем и, доколку сакате, се додава чоколадна глазура. Овој колач не само што е брз и економичен, туку е и одличен избор за денови кога ви треба нешто слатко без премногу труд. Може да се послужи со чај или кафе, а неговиот едноставен вкус го прави омилен меѓу сите генерации.